За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите трновско селско месо. Главиците кромид ситно ги сечкаме. Доматите ги сечкаме на коцки. Месото го сечкаме на коцки. Го посолуваме и го наросуваме со мелен црн пипер. Везените пиперки ситно ги сечкаме. Во тава на оган со загреано масло ги пржиме парчињата месо. Откако месото ќе обели, во тавата ги додаваме парчињата везени пиперки и шампињони. Додаваме мешан зачин. Додаваме мелен црн пипер. Промешуваме. Содржината од тавата ја претураме во длабок сад. Ја враќаме тавата на оган. Во неа го пржиме исечканиот кромид. Посолуваме. Наросуваме мешан зачин. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме исечканите домати. Во тавата ги враќаме испрженото месо, шампињоните и сувите пиперки. Го налеваме белото вино. Промешуваме. Оставаме содржината да се динста 20-ина минути. Земјаната тава ја попрскуваме со масло. Во неа ја претураме содржината од тавата за пржење. Земјаната тава ја ставаме во рерна. Печеме 60 минути на температура од 200 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Кашкавалот го сечкаме на тенки долгнавести парчиња. Парчињата кашкавал во форма на тараби ги редиме во тавата. Тавата ја враќаме во рерна. Печеме 10 минути на истата температура. Ја вадиме тавата од рерна. Со парчиња младо кромитче, гранче француски макдонос и тенки долгнавести парчиња црвена бабура го декорираме трновското селско месо. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа. Добар апетит!